Јас се викам Ангел Плоча. Древните, измачен народ, тоа сме ние, но храброст и непокорност во срце ни бие. Не огнетува и измачува векови цели, но пак си останавме македонци смели. Затоа чујте, непријатели клети, Македонија нешто на Александар му вети. Името вековно не го менуваме, македонци со корен за навек остануваме. За името световно до смрт ќе се бориме, македонци за навек нема да се покориме.